10 параинтервентни чизми, мобилни станици, моторни пили, како и контейнери за селекција на отпад, доби доброволното противпожарно друштво Кучани, како донација од германската амбасада. Проектот се спроведе во изминатиот период и истиот е од големо значење за друштвото и на ваков начин. Граѓаните ќе добиваат подобри услуги. Од друга страна, со селекција на отпадот, ќе се обезбедуваат финансиски средства за самофинансирање на друштвото. Оваа опрема за нас е од големо значење затоа што ќе ги подигнеме нашите капацитети на делување, а со тоа и граѓаните ќе добијат една подобра услуга од наша страна. Во проектот, преку овој проект се набавени 10 интервентни чизми за нашите членови, мобилни станици за исто така членовите, но и за возилата, две моторни пили и две турбоматик млазници. Исто така многу битно е да напоменам дека преку овој проект доброволното противпожарно друштво оствари уште една цел како приоритет за оваа година, а тоа е набавка на 3 контейнери кои ќе послужат за собирање и селекција на отпад, преку кои со кои наши членови ќе го селектираат и овде донасаат тој отпад и истиот ќе биде одложен, односно предаден на фирма која го откупува. Задоволни од проектот си од германската амбасада, откаде посочија дека на ваков начин се работи на безбедноста кај граѓаните, но и заштита на животната средина. Навистина сме среќни што го имплементиравме овој проект. Првин заради заштита на безбедноста и граѓаните на Кучани и околината, онаму каде што се активни доброволното противпожарно друштво, но исто така бевме одушевени од фактот што ова друштво се занимава и со други видови на теми, а тоа е заштита на животна средина, за обуки кај најмладите за здравје и за безбедност, исто така и за со еколошки теми, а пак особено бевме особен впечаток ни остави тоа што во ова противпожарно друштво се повеќе се приклучуваат и лица од женски пол, кои што исто така се активираат во волонтерска работа. Примо предавањето на техничката опрема беше реализирано во кругот на противпожарната територијална единица Кочани.